Со делење на едукативни флаери и рачно изработени брошеви за сите случајни минувачи во центарот на Штип, денес се одбележа Меѓународниот ден на лицата со попреченост, 3 декември. На настанот присуствуваа лицата од сите центри, како и учениците од Основното општинско училиште „Ванчо Прке“ и средношколците од Текстилното училиште „Димитар Мирасчиев“. Целта на настанот е подигање на свеста за правата на овие лица, како и рамноправноста за нив. Ние, учениците од училиштето „Ванчо Прке“, учествуваме со делење на едукативни флаери за да ја подигнеме свеста и да дадеме поддршка на посебните лица и учениците од нашите посебни одделенија во нашето училиште. Дојдени сме тука за повод 3 декември, денот на лицата со попреченост. Ние овие брошеви ги изработивме во нашиот дневен центар за подигање на свеста за лицата со попреченост и сите имаме еднакви права. Пријатно изненадени од ракотворбите на овие лица беа и граѓаните на Штип, кои додатно истакнаа дека овие лица треба да се почитуваат и да им се помогне. Многу, многу, многу треба да се почитува. Помагаме да ги секаде помагаме, да ги советуваме и да ги упатуваме на прави места у право време. Секоја прилика треба да се почитуваат на секој начин, нели, и финансиски, и морално, и сѐ што може да се помогне на тие лица. Креативни може да бидат еднакво како другите лица. Може да бидат, треба да им се најде соодветно место, соодветни, нели, методи и работни места после кога ќе станат возрасни. Да, да, од оваа активност тука во градот, значи, многу ми е пријатно, пријатно изгледа, нели, така да сѐ најдобро за тоа. Започнувајќи од 1992 година, на 3 декември се одбележува Меѓународниот ден на лицата со попреченост, со цел подигање на свеста за правата на овие лица. Се смета дека 15% од светската популација или повеќе од една милијарда луѓе во светот живеат со оваквата попреченост.